почитувани представници на институциите, пратеници во собранието, подпредседател на собранието, почитувани медиуми. Денес ќе разговараме за една многу важна тема, која е секогаш актуелна и од интерес за граѓаните, затоа што се однесува на она што им е приоритет, екзистенција, животен стандард, како се живее и како ќе се живее во услови на криза, но со трасиран европски пат пред нас. Ја започнавме оваа кампања за да се фокусираме на детални и конкретни објаснувања, факти за сите придобивки од нашето зачленување во Европската Унија. Но не само од директното членство, туку и од придобивките кои процесот на евроинтеграција, на европеизација на општеството ја носи за нас. Затоа денес ќе зборуваме како конкретно и како преку примери и проекти продолжувањето по патот на европските интеграции и членството во Европската Унија ќе се одразат на натамошното унапредување на животниот стандард на граѓаните, на развојот на економијата, а со тоа и на економската стабилност на државата на долг рок. Целта не ни е да убедуваме, затоа што мнозинската волја за Европската Унија е јасна. Целта е да доинформираме што навистина значи евроатлантската определба и што реално следува на патот откако ќе ја реализираме и втората стратешка цел, членството во Европската Унија, а по членството во НАТО. По членството во НАТО следува Европа дома. Граѓаните и компаниите веќе ги чувствуваат придобивките од евроатлантската ориентација во изминатите 6 години. Но тие многократно ќе се зголемат со активното продолжување на европските интеграции и полноправното членство. Тоа што успеавме просечната и минималната плата да ги зголемиме за 50, односно 100% од тоа што беа, е резултат пред се на добрите политики, но и на нашата цврста определба за евроатлантската интеграција. Искуствата велат дека со членството во Европската Унија платите и пензиите ќе се зголемат меѓу 70 и 90% и тоа е за очекување дека ќе се случи и кај нас. Евроатлантската ориентација на нашата држава донесе највисоко ниво на странски директни инвестиции во износ од 754 милиони евра во најкризната година 2022, затоа што инвеститорите сакаат стабилен и безбеден амбиент за вложување. Имаме речиси двојно повеќе странски инвестиции во однос на 2016 година, кога изнесуваа само 338 милиони евра. Со интеграција во Европската Унија, ние од нашите странски партнери и инвеститори ќе добиеме дополнителна доверба што ќе рефлектира со драстично поголем број на инвестиции во државата. Ако Европската Унија сега има удел околу 65% од вкупниот број на странски директни инвестиции, може само да се претпостави колку овој процент ќе биде зголем и колку апсолутниот износ на инвестициите ќе биде зголемен. Стапката на невработеност во земјава во 2016 година беше 25%. Ја намаливме за цели 12% поени, а истовремено за една година имаме зголемена вработеност за 9,5%. Платите и пензиите растат и ќе продолжат да растат. Вие добро се сеќавате дека ветувањето беше просечната плата да биде 500 евра во 2024 година. Не само што го исполнивме, туку и го надмиравме тоа ветување. Денес просечната плата е 650 евра, цели 270 евра повеќе од она што била во 2016 година. Минималната плата системски ја решивме и од 2016 година до денес ја покачивме за 100%. Таа е над 21.000 денари, а во март ќе биде речиси 23.000 денари, споредено со 8.000 денари колку што беше во 2016 година. Иако имаше црни сценарија за ова системско решение, сепак застанавме сите ние тука на страната на работниците и позитивните резултати може да ги видиме и денес. Пензиите веќе пораснаа во просек за 6.000 денари со новата методологија за пресметка на пензиите. Просечната пензија е околу 20.000 денари, што е зголемување за 100 евра во однос на 2016 година. Минималната пензија беше помалку од 9.000 денари, а денес е над 13.000 денари, односно е покачена за скоро 5.000 денари. И сето ова се случува во услови кога инфлацијата, која што минатата година беше на рекордно ниво од скоро 20%, поради светската економска и енергетска криза, ја намаливме речиси 7 пати и денес е околу 3%, како што беше и пред кризата. Кога веќе ја споменавме економско-енергетската криза, морам да се навратам на она што често го говорам, а тоа е дека никого не оставивме сам. И во услови кога многу развиени економии во светот крахираа, кога многу луѓе во светот останаа без работни места,
После незапамтената пандемија влеговме во справување со нова економско-енергетска криза, предизвикана од војна на европскиот континент. Се соочивме со предизвиците, работевме деноноќно на решенијата и помогнавме и со интервентни мерки. Најновиот 9-ти пакет антикризни мерки е во износ од 662 милиони евра, а вкупната подршка изминативе години на над 2 милиарди евра. И тоа е принцип по кој ќе продолжиме со работа на нашиот европски пат. Воедно владата во овие 6 години со 100 милиони евра државни пари поддржа 919 компании за нивните инвестициски циклуси, со реализирани половина милиарда евра инвестиции од страна на приватните домашни македонски компании. Финансиската поддршка од државата значи многу за компаниите, затоа што го зголемува бројот на работните места и ја подобрува материјалната состојба на компаниите. И со тоа овозможуваме и достоинствени плати за вработените. Продолжува растот на бројот на работни места и платите и во технолошко-индустријските развојни зони. Во ноември во компаниите во ТИРС бројот на вработените се искачи над 18.000 вработени, што е зголемување за 11% во однос на истиот период претходната година. Според првичните податоци, просечната бруто плата во компаниите во ТИРС зоните надмина 60.000 денари, што е двојно повисоко од 2016 година. Стратешките одлуки што ги носи владата имаат многу јасна цел, а тоа е развој на економијата, развој на приватниот сектор, нови вработувања и подобро платени работни места. Благодарение на тие одлуки, нашата економија бележи раст, а задржувајќи се на патот кон Европската Унија, даваме шанса за уште попросперитетна иднина на генерациите што доаѓаат. А додека има заинтересирани инвеститори и инвестиции и развој на компаниите, ќе се полни буџетот. Ќе има и редовни и повисоки приходи во државата и ќе градиме институции и инфраструктура по европски стандарди. Ги има и ќе ги има, но мора да продолжиме по патот на европските интеграции, бидејќи само тоа е гаранцијата дека овие параметри ќе бидат подобри и подобри од година во година. Јасна е и видлива разликата на времето кога државата беше во меѓународна изолација и денес, кога сме членка на НАТО и одиме по јасно трасиран пат на преговори со Европската Унија. Како што веќе посочив, имаме рекорден број инвестиции, нови работни места и рекордно намалување на невработеноста, повисоки плати, повисоки пензии, највисока историска минимална плата, највисока историска просечна плата, 3 пати поголема социјална помош, како и најголема историска државна помош за домашните компании, како што се за одржување на ликвидноста на компаниите, така и за нови инвестиции во компаниите. Може уште многу примери да се посочат и тие ќе ги оставиме за понатамошната дискусија, бидејќи на вистина имаме еден панел кој што го сочинуваат представници на владата кои работеа во текот на сите изминати години на економските политики на владата, меѓутоа и еден од најреномираните представници на деловната заедница, почитуваниот господин Антевски. Можам да наведам уште бројки, но кажав дека низ панел дискусијата ќе можат сите да го дадат својот инпут, онака како што тие го виделе овој процес и како го гледаат во иднина. Меѓутоа, едно е заедничко дека Европската Унија и досега е нашиот најголем донатор и главен трговски партнер со 77,5% од извозот на земјата, 51% од увозот кој што го имаме. Трговијата на Северна Македонија со Европската Унија минатата година достигна 60% од вкупната трговска размена. Сите може да се уверат што значи да се има европска поддршка во развојот на солидарноста и кога сме на вистинскиот пат. Поддршката од Европа ќе продолжи со многу повеќе средства преку нови програми и фондови кога ќе станеме членка на Европската Унија. Северна Македонија покрај сите потешкоти и денес е успешна приказна и тоа го направивме заедно. Од заробена држава станавме фактор на стабилност и безбедност во регионот, што се гледа и низ економските параметри. Сега и ние сме и потребни на Европската Унија, бидејќи во овој момент ЕУ има потреба да ја обезбеди стабилноста на целиот европски континент. Сега е моментот на заеднички интереси, кога и Европската Унија има потреба од нас и ние од Европската Унија. И оваа уникатна шанса за продолжување по тој пат ќе се реализира. Со обновените стратешки пријателства и поддршката и отворените врати како никогаш досега, на патот сме на сигурна и известна европска иднина. По 17 години успеавме да ги отвориме преговорите. Генерации во државата пораснаа со чувство и желба што поскоро да станат дел од Европската Унија. И сега таа шанса е пред нас.
и граѓаните од нас очекуваат да ја реализираме. Јас ве уверувам дека Република Северна Македонија ќе стане до 2030 година Европска Република Северна Македонија. Европската иднина е пред нас и ние ќе направиме се како политичари, како економисти, како представници на политичките партии, тој сон и таа визија на нашите граѓани да ја оствариме. Сакам да ви се заблагодарам за вашето внимание, да се заблагодарам на организацијата на оваа серија на трибини и секако да се заблагодарам на моите колеги министри, на представниците на деловната заедница на Академијата, кои што ќе бидат дел од истата. Ви благодарам.